Екипата на КИР ГО во Пехчево ги има идеалните услови за непречени подготовки на играчите во пресрет на новата, овој пат второлигашка сезона. Главниот спонзор Кирил Гогов, покрај ова на фудбалската експедиција на КИР ГО, им обезбеди 12-дневни подготовки на Халкидики во Грција, како награда за освоената шампионска титула во Третата фудбалска лига, група Исток. Во денешниот разговор со тренерот Трајче Сенев, тој посочи дека на подготовките во Пехчево на располагање со своите соработници има вкупно 22 фудбалери. Меѓу нив се и новајлиите, голманот Мирза Дураковиќ, кој дојде од екипата на Еуромилк, потоа Глигор Глигоров од Силекс, поранешниот играч на Брегалница Александар Темелков и Андреј Ричков од екипата на Скопје. Се преговара со уште неколку фудбалери, но бидејќи не се завршени сите формалности, не се соопштуваат нивните имиња. Интересот во Пехчево има идеални услови за подготовки, така да покрај КИР ГО свои завршни подготовки ќе ги изведуваат уште и екипите на Трајал од Крушевица, Република Србија, од 16 до 22 јули, како и тимот на Борец од Велес од 23 до 30 јули. Тренерот Трајче Сенев ни го издиктира и редоследот на пријателски контролни средби. На 11 јули, во среда, со почеток во 17 часот и 30 минути во Пехчево, ќе се сретнат екипите на КИР ГО и Каменица САСА. На 14 јули ќе играат КИР ГО Силекс во Пехчево. На 20 јули КИР ГО Трајал Крушевац исто така во Пехчево. На 25 јули КИР ГО Борец ќе играат во Пехчево. На 29 јули КИР ГО ќе игра со Беласица, но сѐ уште не е утврдено каде ќе се игра. Исто така и натпреварот на 4 август помеѓу екипите на КИР ГО и Гостивар не е утврдено каде ќе се игра, како и на средбата со КИР ГО и Детонит. Според зборовите на Трајче Сенев, желба на целиот стручен штаб е да се одигра максимално мотивирано и коректно против сите екипи, 10 вкупно на број, за да се остави одличен впечаток кај сите љубители на фудбалот во Втората лига Исток и со амбиции и пласман на тимот на КИР ГО во горниот дел на табелата. Инаку, фудбалската завеса во Втората лига Исток ќе се подигне на 18 август со одигрување на натпреварите од првото коло во сезоната 2018-2019.